Първото соберът по Кавадар се организира по втор път ова година на 12 деца. Исто како и првата година, само ова година е плюс и петок е обучен во програмата. Во петок имат два рок бенда, сабота има три рок бенда. Очекуваме около 2500 луѓе, бројка. Имаме од Унгарија моментално гости, од Загреб. Има целодневните активности, игри, како и секоја година, како и лани. Прошетка до манастирот на Моклиште, посета на кожувчанка во фабриката, посета на новата црква во Кавадарци. Треба да се прави почесто и во сите градови треба да се прави. Секоја недела, сабот и недела имам мотособерник во клуб Тиквеш Райдес, обавезно одиме низ Македонија, а може и надвор од Македонија. Со Бугарија, со Ниш, со Ссрбија.